Во тутунскиот комбинат Далија Табак во Делчево вчера започна откупот на тутун. Веќе се преземаа и првите количества тутун од годинашната реколта. Тутунопроизводителите се задоволни од проценката, но реагираат на ниските откупни цени. Задоволни се и со квалитетот на тутунот оваа година. И од Далија Табак велат дека се задоволни од квалитетот и соработката со тутунопроизводителите. Велат дека исплатата на предадениот тутун ќе се реализира во рок од 7 дена од денот на предавањето. Цената на првата класа ќе изнесува 212 денари, за втората 166 денари, а за третата класа на тутунопроизводителите ќе им се плаќа по 112 денари за 1 килограм откупен тутун. Оваа година, поради сушата, се очекува помалку во квантитет, но повеќе во квалитет, велат од Далија Табак. Минатата година овој тутунски комбинат откупил околу 500 тони тутун, а од општина Делчево околу 70 тони. Оваа година се очекува малку помалку. И за овогодинешната реколта тутунопроизводителите ќе очекуваат по 60 денари субвенција.